секој човек има право на здрава животна средина, вели Македонскиот устав. Но како се стигнува до неа? Која е улогата на единката, а која на државата во креирањето на поубаво место за живење? Стратегијата МКД 2030 треба да ги утврди приоритетите за развој до крајот на оваа деценија, да содржи реална проценка за силните и слабите страни кои треба да бидат зајакнати со повеќе ресурси. Меѓутоа, токму сега, според мене, е вистинското време да го преосмислиме целокупниот економски концепт за развој, да ги преосмислиме постулатите за нашиот економски, социјален, човечки раст и развој, ако сакате, и да изградиме долгорочна визија и конкретен план за тоа каде сакаме да бидеме за 10, 20 или 30 години. Македонските градови со години се добитници на маглив пехар на светските листи. Се прават мерки, се кројат политики, но резултатите се слабо видливи. Имаме пред се доверлив и проширен поопфат систем за мониторинг. Значи, и според просторна покриеност, и според аналитичките технологии кои што ги користи. Донесување на неколку закони за екологија и ревизија на постоечките ќе помогне во контролата на индустриското загадување. Каде се случува индустриското загадување? Јас би рекла дека се случува во триаголникот помеѓу законите, контролата на спроведувањето на законите и бизнес интересот. Сега за сега победува бизнес интересот. Повеќе зеленило, почист воздух. Имаме ли прецизен податок за шумите во државата? 2016 година, морам и ова да го кажам, проект во кој што се правеше попис на потрошувачката на огревно дрво во Република Македонија. Резултатот беше 2,2 милиони метри кубни огревно дрво. Знаете кои беа податоците во статистика за 2016? Званичните, колку исекле македонски шуми, приватни собственици и националните паркови? 800.000. Значи, политиката и политичарите, што подалеку од шумите и од шумарството? Додека планираме, губиме ендемски видови на растенија. За да знаеме колку се и каде се, треба да се изготви црвена листа која нема да биде обврска на странски донации, туку на државата. Соодветна треба да биде и заштитата и грижата за различните видови живеалишта. Имаме строг резерват, за кој што обичниот граѓани не може ни да пристапи таму, па дури ние како научници ни треба дозволи кои што ги чекавме неколку месеци за да влеземе да истражуваме таму. Ама од друга страна, добро платени лиценци на странци им овозможуваат тие да вршат лов. Вода. Стратешки ресурс за секое општество. Но проценките се дека во 2050 година, околу 50% од светската популација ќе се соочи со проблем на повремен или постојан недостаток на вода. Каде е Македонија по ова прашање? Се проценува дека е доволно до средно богата со води. И не треба во иднина да дојдеме до ситуација на немање на количина на вода. Ако до такво нешто дојдеме, тоа би било резултат на несоодветно менаџирање. Како што утврдува Државниот завод за ревизија, концесиите за користењето на водите биле доделени без да се спроведе оценка на влијанието врз животната средина, дели без студија за концесиски проект и врз основа на застарени хидролошки податоци. Итно воспоставување мораториум на секакви градежни активности, изработка на инвентар на дивоградби, проценка на нивното влијание и устранување на оние кои имаат негативно влијание. Да се заштитат водите и да се влие на секој друг сегмент во екологијата, потребен е интегриран систем за управување со отпад. Тоа ако денеска поставиме еден систем за успешно управување современо со отпадот, ќе имаме уште најмалку 10 години работа и многу средства кои треба да ги вложиме за да ги решиме историскиот и опасниот отпад кој што се веќе депонирани на различни локации во Македонија. Развојот на животната средина во земјата мора да се подпира на науката, а за да биде така, потребен е сериозен влог во образованието и во научните истражувања.